години. Значи јас кога сум се родил 55 година, таа бавча е купена од турци. Мислам, Раброво селото било турско, али заминали во Турција, ние сме ја купиле, таа е 6 декара бавча, а овој насад ми е тука негде околу 40 години. Калинката се уште не ја прскаме. Сега некој може покушават со некои пестициди за да го зачува цавто, али јас не. Значи, некоја мушка фаќа вошка, али таа не утича на плодот. Значи, тоа е се уште еколошки јапонска јаболка, калинката, смоквата и кивата во Валандово. Има повеќе мешани сорти. Значи, тие турците ги доноселе кога дојделе тука 13-14 век. Значи, има повеќе сорти. Ова што е држана Бејнарија. Значи, Бејнарија тоа е најдобрата калинка. Значи, во превод беговска калинка. Она е со едри зрна, со лушпа тенка и најмногу сока има, али она не е темна, значи светла бојата. Кастраме сите, оставаме 4-5 обично. Ако не сакаш да оде врво, може да го сечаме и тоа. Она сака доста вода, нашите поднебија, и така да се садат сега претежно турска сорта, што е Вандерфорд. И годинава, кога речиси секое овошје претрпе штета од ниските температури во април и мај, калинката уште еднаш ја покажа својата отпорност кон ниските температури. Најмногу поради повеќе кратното цветање. Калинката цавте по старите што говори негде околу 12 пати. И сега првиот, вториот, третиот, четвртиот заврз, што викаме не заврзава, тоа се поедри плодове. Значи како што ода на крају се поситни. Се ова што ја гледате, таа е негде 6-7 заврз. Али претежно измрзнаа поголемите плодове. Првите заврзи ги нема 3-4. Оваа година требаше се касрата, али измрзнија и уставиеме. Значи, ево, до година овој дрво тоа треба да отпаднат сите дебелите. Имам јапонска јаболка на оваа локација, имам нешто смокви и на друга локација имам смокви. Нашата бела смоква. Цената се движеше 50 динари кило, 60 и имаше доста откуп. Јас имам корен дуњас, не испраскак ништо, подобра од лане. Имам праски дома, круши, вишни, цреши, мушмул имам мушмул, таа фата некоја болест исто веќе. Не знам што... Значи, не наберах еден плод, не набрав. Со плодове се исушија. Јапонска јаболка. Шарка не треба да има, не треба да биде ударена. 18 динари откупували, нема доволно сега јапојки и затоа откупувате таму една фирма од Скопје дојде, али се јаев, не ми се јавуват и така. Сум пензионер, така, али се занимавам од дете. Тука беше празно, се јувахме бурани, компир и така. Грашок се јувахме. Валандово беше познато по тоа, ран кромпир. Значи, во тоа време не го ставахме во фолија. Сега веќе мрзнат. Еваа година комшијата имаш до мене, измрзнамо 2 декара има таму и така. Освен финансиската помош за подигање на нови овошни насади, каде се вклучени повеќе трошоци за подготовка, меѓу кои за набавка на садниците, овоштарите добиваат и за одржување. Тие се движат од 12.000 денари до 42.000 денари за хектар, зависно од овошните видови, а за калинката таа изнесува 13.000 денари од хектар. Но потребно е да се задоволат некои услови. По новата методологија за калинките, во еден декар треба да има 62 корена. За еден корен или два неме фата, неме да е субвенција. За јаболките се веќе 33. Смоквите треба да има 50 корена во еден декар. За круши и јаболки претежно тоа е веќе шпалирски систем, негде околу 75 или 8. Значи за калинките е 62 во 620 во еден хектар. И сега тука зимав субвенции, сега ги исполнив. Сега веќе поднесов барње за другата година. Во моје време, например, имаше во Југославија, СФРЈ, имаше комбинат Анска река, каде што калинките се откупуваа. Значи, почнуваше бербата на калинките после 11 октомври. А белозимното и дренуко се откупува од 5 и 6 октомври, имаше ладилник, со капацитет негде од 6.500 тони. Тоа се пропадна со таа приватизација и во тоа време калинките почнувавме првите. Значи во гајбите, тие дрвените гајби, се холандези што ги викаме, прва класа беше 3 калинки, а 4 калинки беа втора. Али ги берахме на повеќе ратис, значи калинката не созрева на еден пат. Во тоа време имаше Анска река, доста плантажи, вода имахме и во септември, калинката
сака доста вода. Ево сега да им препорачам на сите што имат со калинки, например малку што зимат од тука, значи пукат им било што. Калинката сака доста вода. Значи најмногу вода сака од се. И сега напротив може да ја вади он 10 пати која ќе дојде еднаш 2 пати септември, нели, сушни периоди, да не ја навадимо, она му пука. Малку необично место овдека на пазарот, нели, на раскрсницава што ја велите помеѓу Струмица и Доиран. Се продава вашиот производ. Колку време сте производител и што се има овде во Валандовската котлина, која што да напоменеме, секогаш велат дека е една од најчистата и незагадена котлина во Македонија. Калинката не е од вчера и од кога да било, многу одамна е застапена тука. И моментално во Валандово тука калинката најзастапена што ја има. По сорти ги има Кара Мустафа, Бењар, тука имаме красати, друга од ова хиджис, па тук се произведува исто. Грозе, дренак исто па е наше. Друго грозе има, така да сок од калинка, тоа лично не се произведува. Почнавте веќе да преработувате калинка, обично? Да. Сокот се преработува може и од порано, ама сега застапено повеќе сок се произведува дека и се проширува веќе да се продава на други места. Цената е добра, велат овоштарите. Продавајќи им на минувачите, производителите ја добиваат истата цена што најчесто трговците ја наплатуваат на останатите пазари. Цената на чоколадната е 100 денари кило. Ова е красата калинка хиджис, се вика патука застапана тука во наше место, 100 денари. Кара Мустафа и Бењар по 80 денари, блага. Маслинка исто произведена тука во Пирава, наша маслинка, 330 денари кило. Грозето 60 денари, валандовски дренак. Домацата се лично наша од фолија и ова е сталско друго грозе, ред глобе. И тоа е добро грозе. Па тука. До кога вака ќе има грозе да се продава? Од ова до декември, од ред глобето до нова година. Ова е малку покасна сорта, сега се бере моментално. И од ова, ова е пошто покасно. Другите работи има нешто бадеми, нешто тук производство и така да работиме помалку. Вие се сам произведувате ова и колкава површина све имате, колку обработувате? Па, не толку многу, ама имаме. 1 хектар калинки, грозе по 7-8 декара, се по нешто. Сок си правиме од овие по 5-6 декара, така не многу, ама за тука, за пазар да се имаш и нешто за наголемо. Зависи годината каква. Каква беше годинава за калинката? За калинката не беше погодена добро, на пола. Значи, имаше мразеви мај месец, значи пола од производството. Може да и помалку од пола. А за грозето беше многу добра годината. Да кажем за валановски дренак, за друго грозе, за картошија беше погодена. Чоколадната јаблока исто и она измрзнена на пола. Ево, чоколадна се јаде одма. Од неа има. 30% има. Другото е измрзнено. Овоштарите очекуваат и обештетување за претрпените загуби кај некои овошни видови. Излезе ли некоја позитивна нула, нели најчесто, ама пак позитивно нешто во финансиите од годинашниот род? Зависи кој како се снајде, мислам оти не е баш добро. По мое. Зависи како годината не е добра и сега треба малку и држава да помогне тука. Субвенции до сега редовно се добива, не е лошо, па да видиме, ќе чекаме сега за да може да се не стабилизираме. Дали до сега добивавте субвенции? Да, до сега не е лошо, да кажам. Добро. Се плаќа и на декаражи, и на гроздија, и на по 2-3 денари, само 2-3 денари сопрано. Мислам оти нема 2-3 денари. Тоа е го сопрано за гроздја, не знам зошто. Од лани. Дава на секој кило продадено гроздје во фирма, го носиме, тоа е сопрано. А винско имавте? Имавме, да, и тоа го И имаше. што цена добивте? 6 декара имахме. Па цена беше 19,4. И таа е мала цена, ама нема што да правиме. А смедаревката 18,3 тука негде беше, малку по-ниска цена. Одма за 6 дена тоа е дадено, исплатено, ама мала цената, ама нема кај да одиш. Дали сте аплицирале за механизација? Имате ли добиено нешто? Не. Да ти кажем и треба да имаш голема површина за тоа. Тоа и вие го знаете добро. Треба да имаш барем хектари ново, голема механизација. И има туку луѓе што
може да го направат и да се искористат. Само треба да се пријават, иначе има. Суша, жештина имаше ли това? Вода за наводнување имаше ли? И тоа може да кажам, моето грозе во Пирава. Имаме водовод тамо, систем, капка до Пирава. Од Пирава до тука до Собри нема. Стар канал. А до Пирава моето лозарство што е, сте под кап вода, кога сакаш тогаш. На време. Цените не е многу. Не. И аз за пример за 7 декара моето лозарство до 15-16 илјади за цела година си вадиш колку сакаш. Не е многу. Има ли со кого да работите? Децата тука ли се со вас? Децата во Скопје. Едното во Скопје, едното во Струмица, ние со невестата дома. Тука е малку тежина. Сами се мачиме колку можеме и за тоа намалиме малку. На фамилиарно дома нормално е. Ке имаш поддршка. И така да тераме понекога работи. И заслужено треба да им се обрне внимание на овие автентични плодови, од чија продажба и може да се живее, доколку се работи и се инвестира, а се повеќе може да се најде и домашен, а и индустријски произведен сок од калинка. Откупот на калинка не е загарантиран. Секој земјоделец сам се снаоѓа да ја продава калинката. И така да почнале производителите, пошто немале кај да ја пласираат калинката, го создале чистиот сок од калинка. И сокот од калинка во последните 10 години е во навистина брз подем. Имаме веќе и производители кои што произведуваат сок од калинка и извезуваат од надвор од нашата држава. Меѓутоа, нашите локални производители, земјоделци, сите што имаат површини со калинка, сите имаат и произведуваат домашен цеден сок од калинка. 100% без шекер и без вода. Сортите валандовски најпознати се Кара Мустафа, Бењари, имаме исто така постари сорти Ропкавица и Зумралија. Тие се сорти значи што од секој пат постоеле во Валандово, а сега во последните 10 години има и нови сорти, баш така ги викаат турски сорти на калинки, кои што произведуваат по некои истражувања, даваат многу квалитетен сок од калинка и заради тоа почнавме и ние да ги садиме тука во Валандово, сортите Wonderful, Ако, меѓутоа тие се турски сорти што тука растат во нашата општина. Оваа традиција што ја имаме од памтивек треба да живее и натаму, да се запознаат посетителите, а и странците за овие вредности што ги имаме и на кои не учеле нашите предци. Сдруженијето за локален развој Валандер за прв пат ја организира манифестацијата Ден на калинката. Валандер е старото име на Валандово. Првичното се викало, градот се викал Валандер, па со мутации станало Валандово. И така да, како старо име, го формирав ова сдружение да не потсеќа на минатото. После нова година се формиравме од јануар месец, до сега брои 15 членови, претежно се земјоделци и земјоделки, што најмногу ме радува, пошто мојата екипа се зголемува, земјоделките. Имаме некои цели зацртано, почнавме со еден првичен проект, фестивал на калинката, како белег на нашиот град. Имаме некои други замисли, така да со тек на време се надевам дека еден по еден проект ќе ги остваруваме. Фестивалот на калинката мислам дека недостасува во нашиот град, затоа што кога ќе спомнеш Валандово, сите знаат дека тоа е градот на калинката. Недостасува манифестација која што ќе ни го промовира нашето локално производство, нашите локални производители, а пред се символот на нашиот град, а тоа е калинката. И од таа гледна точка го создадов значи фестивалот на калинка и се надевам дека ќе биде поддржан од сите граѓани, од институциите во општината и ќе прерасне во една традиција како што е ракијадата во Валандово, како што е Фолкфест Валандово, така да и овој фестивал на калинката ќе трае многу години. Овој временски период ја има јапонската јаболка, која што веќе и она ја има во неколку различни сорти. За сега има 4-5 сорти од јапонската јаболка и нашиот валандовски дренок, автохтоно грозје, кое што го има само во околината на Валандово. Тие се трите овошје кои што ќе ги има на фестивалот. Едината зависи од нас и треба заедно да ја градиме, не заборавајќи го минатото и наследството што ги хранело нашите предци, велат валандовчани. Нашето Сдружение за локален рурален развој Валандер од Валандово има уште многу планови, сакаме да работиме пред се за младите. Значи тука ова е земјоделски крај каде што едно време сите работеле.
и доктори, и професори, и земјоделци, значи сите работеле, сите имале обработлива површина, затоа што земјоделието е пред се и физички добро за телото и за духот на секој човек. Не е срамно ништо да се работи земјоделие, според мене лично. Значи, мора да работиме на тоа младите, да ги поттикнеме дека земјоделието е гранка од која што може да се екзистира, која што не е само финансискиот дел, туку и физичките потреби кои што ги дава како гранка. Да, порано беше многу убаво и јас се сеќавам кога бев помала, значи цветеше градот. Се надевам дека треба да работиме многу. Значи, многу млади си отидоа од нашиот крај, нема екзистенција, нема придонеси на кој начин да обстануваат фамилии. Меѓутоа, мислам дека со тек на времето, дека работите ќе се подобрат. Ние како здружение ќе се потрудиме да ги мотивираме пред се младите. Јас во здружението веќе имам и млади членови кои што имаат голема површина со обработување, така да со тек на време не треба да се откажуваме само. Фестивалот на Калинката заедно со останатите манифестации, со гостопримството, уникатноста, чистиот воздух и природата, вкусната храна, историјата, локалитетите, археологијата, близината до автопатот, до Дојран, но и со откривање на други валандовски непознати и прекрасни места, се отвара перспектива на уште еден недоволно искористен потенцијал – развој на повеќе видови на туризам. Се надеваме ќе го дочекаме тоа како што веќе одамна алтернативниот, руралниот туризам и носи приходи на Словенија, на многу други европски земји, а во последниве децении Србија ги возобновува нивните села. Токму со таа понуда – недопрена убавина, вкусна храна и неповторливи доживувања. На 5 октомври и годинава се организираше традиционалното зажнејување на оризовата арпа, онака како што тоа го правеле нашите предци. Но оттогаш, наместо да заврши жетвата до 20 октомври, како порано, таа постојано се одложува. Речиси еден месец доцни. Најмногу поради врнежите, но и од други причини. Ова година мислам дека има засадено околу 4.500 хектари под ориз, од кои сакаат 2000 хектари да го намалат, поради тоа што немаше доволно вода браната. Со ризик на водостопанството, ние успеавме да издржиме оваа година. Оваа година има добар квалитет и добар принос.